Добар ден, го следите централното издание на Дневникот на Канал Плюс. Следи кратка најава за делот со држините за Штип и регионот. Останете со настаните. Одбележени 25 години од формирањето на ВМРО ДПМН и 122 години од историското ВМРО. Под мотото «Јога вежби и техники за надминување на напнатоста и стресот», денеска ќе се одбележи Меѓународниот ден на јогата. Од утре започнуваат уписите за идните средношколци. Основците ќе бираат помеѓу општинските и стручните средни училишта. Вчера владеачката партија ВМРО ДПМН го прослави својот 25-ти роден ден. Премиерот Никола Груевски на прославата зборуваше за историјатот на партијата, основачите, за моменталната политичка криза, но и за изборите идната година, за кои најави победа на владеачката гарнитура. Под слоганот «Нашата сила е нашиот народ е нашата држава», ВМРО ДПМН вчера го одбележа 25-тиот роден ден. На свеченоста по тој повод, што се одржа во Скопје, своје обраќање имаше лидерот на партијата Никола Груевски, кој говорејќи за почетоците на партијата, потсети на имињата на незините основачи: Лјупчо Ѓоргиевски, Драган Богдановски, Борис Змејковски, Гојко и Мане Јаковлевски, Владо и Дијана Транталовски, Васил Наумов, Драги Арсов и стотици други. Која политичка сила е денес ВМРО ДПМН? Денес ВМРО ДПМН е најсилната, најмокната и најбројната партија во Република Македонија. Партијата која денес брои 170.000 членови. Речиси половина милион подржувачи. И е главен столб и двигател на развојот и стабилноста на Република Македонија. Но во последните 5-6 месеци партијата го доживува најголемиот удар досега на крајно некоректен начин, нагласи Груевски. Во неможност да биде победена во нормална политичка битка, во надпревар на идеи, со работа и со резултати, со реформи и создадени дела, со понуда која граѓаните ќе ја оценат за најдобра, со доверба која извира од народот, на демократски и на транспарентен начин. Противникот, соработувајќи со мрачни сили, како што и самиот се произнесе, и сите тоа го видовме, се обиде на најбрутален, најкукавички и најнедемократски обид да ја сруши партијата, нанесувајќи огромна штета на државата и на нејзините граѓани. Но наместо тоа, почитувани сопартици, тие ќе се срушат себе си и веќе почнуваат да се срушуваат, сакајќи нам да ни направат штета и стапица, подценувајќи го македонскиот народ и сите граѓани на Република Македонија, подценувајќи ја нивната интелигенција и капацитет за расудување, влегоа во валкана игра со која самите влегоа во стапица, во предвремени парламентарни избори на кои ВМРО ДПМН оди во нова победа и по кои Македонија ќе продолжи да оди напред, предводена од ВМРО ДПМН. Токму поради ова, со масовна подршка од народот, опозицијскиот СДСМ овој пат ќе го доживее најголемиот пораз во своето постоење. Иако преходно не планиравме предвремени избори, иако верувавме дека ова ќе биде прв наш мандат истеран до крај, сепак ситуацијата во која СДСМ ја донесе државата, помогната според кажувањата на Заев од други сили, гледајќи дека СДСМ не планира да запре соорнисувањето на државата преку нивното невраќање во парламентот и создавањето на лоша атмосфера, проценивме дека овој пат потребна е интервенција на народот преку негово масовно учество на организирани, фер и демократски избори, каде народот ќе одговори и на СДСМ и на нивните сценаристи,
кој е кој во оваа држава. Поточно, која е силата на манипулантите, а која е силата на народот на Македонија. Во Виница деновиве беше промовиран вториот том од зборникот на политичките затвореници 1945-1990. Зборникот на политичките затвореници е потсетник за едно време кое треба да биде осудено. На 4000 страни се опфатени и обработени судски пресуди и фотографии, но и разни други документи од научна вредност. Зборникот на политичките затвореници е потсетник за едно време кое треба да биде осудено. Според промоторот, целта на ова дело е да даде придонес во градење свесност кај јавноста за злосторствата и масовните кршења на човековите права кои се случиле во поранешна Југославија, а посебно во Социјалистичка република Македонија. Во овие зборници пред мене се сведоштва на човечки страдања. Позади овие листови се животни приказни на луѓе кои постоеле. Андон, Крун, Сава, Љупчо, Фетин, Димчи, Драги, Благоје, Коцев, Сандан, Пенчо, Рамко, Пано, Никола, Цане, Ангел, Божана, Пеце и многу други човечки судбини со кои некој си поиграл во името на народот и догматското следење на идеологијата на комунизмот. Првиот зборник е издаден во 2007 година, но на барање и предлози на голем број политички затвореници и нивните наследници по долгогодишно и макатрупно собирање, во ноември 2012 е промовиран и вториот том. Но Сдруженијето не застанува тука. Таа проблематика ќе продолжи да ја абсорбира и промовира и понатаму, се разбира во соработка со внуци и правнуци или роднини на политичките затвореници. Промоцијата во Виница се реализираше со поддршка на градоначалникот Дончев и Советот, а 50 на издање од вториот том стојат на располагање во Општинската архива и во Градската библиотека. Денес 21 јуни е меѓународниот ден на јогата. Илјадници луѓе низ цел свет ќе вежбаат јога и техники за намалување на стресот, а Јога Сојузот на Македонија преку едукативно предавање кој ќе се одржи во Охрид ќе го одбележат овој ден. Денеска 21 јуни е меѓународен ден на јогата, ден кој започна да се одбележува минатата година по одлука на индискиот премиер Нерендра Моди. Овој настан во истиот термин ќе се одбележи насекаде во светот. Илјадници луѓе низ цел свет ќе вежбаат јога и техники за намалување на стресот, а Јога Сојузот на Македонија преку едукативно предавање кој ќе се одржи во Охрид ќе го одбележат овој ден. Од 19 до 21 во Охрид организира меѓународен 38 меѓународен семинар под водство на јога учителот Павло Скасанагас, а темата е потребата и потрагата по спиритуалноста. Значи, ептен се поклопува, така да кажем, светскиот ден на јогата и она што го работиме како Јога Сојуз на Македонија. Инаку да напоменаме на работа, светскиот ден од лани започна да се празнува, така да кажем, и убаво е тоа да во светски рамки луѓето се информира за позитивните ефекти од јогата, како влијае таа. Јога Сојузот на Македонија веќе 30 години организира недела на јогата и заедно со јога друштвото од Штип одржуваат дебатни форуми за кои јога професорот Томе Биновски вели дека веќе во Штип е создадена култура за вежбање јога. Мислам дека во Штип, да кажеме, веќе е создадена една култура за јога. Значи, целта ние како Јога Сојуз и како Јога друштво Штип локално тука да развиеме свесноста за јога културата, која е неопходност на современото живење. Они што дошле го знаат тоа, а меѓутоа го зборуваме за луѓето кои не се практикувале јога. Значи, убаво е да дојдат да практикуваат на часовите по јога, значи кои ги водат, да речеме, специализирани наставници за тие теми. И тоа има секако позитивни ефекти кај луѓето. Вежбањето јога допринесува во подобрување на мозочните функции, намалување на стресот, зголемена флексибилност и концентрација. Јога е извореден одговор на денесниот стресен живот. Значи го надминува стресот, помага за ускладување на крвниот притисок. Зборува она што е на луѓето им е појасно, да кажеме, на што практично им помага за некој работ. Значи една смиреност, големена концентрација, исправеност на работот,
Јога спречува деформитети, посебно кај младите луѓе кои се, да речеме, од детска возраст ако се почне, значи тоа е нешто изворедна платформа. За јогата може да се каже дека е една поливалентна дисциплина и е погодна за сите луѓе без оглед на возраста и моменталната психофизичка кондиција. Утре и во вторник се уписите за идните средношколци. Понатамошното задолжително образование ќе го продолжат во општинските и средните училишта. Средните училишта на истокот располагаат со 3128 слободни места. Од утре идните средношколци може да се пријавуваат за упис во средните училишта. При пријавувањето, учениците треба да поднесат оригинални свидетелства од 6 до 9 оделение, извод од матичната книга на родените и пријава за запишување која е бесплатна, а истата ученикот ја подигнува од училиштето во кое сака да се запише. Средните училишта на истокот располагаат со вкупно 3128 слободни места, од кои само во Штип може да се запишат 1054 полуматуранти, во Кочани 680, Проби Штип и Делчево 272, Виница 340, Берово 306 и Македонска Каменица 204 полуматуранти. Целиот персонал, раководството на гимназијата веќе се подготвува за упис на нови ученици. Значи, еве сега ги испраќаме матурантите и подготвени сме на 22-23 да ги пречекаме деветооделенците. Ги поканувам да се запишат во гимназијата и да бидат дел од големото семејство на гимназијалци. Во делот на музичар изведувач, нели, кој што е поинтересен, веќе видот и бројот на инструменти е многу зголемен, односно инструменти кои што никогаш ги немале, со тоа веќе ни е оркестарот комплетен. Така во последните години многу интересни се ударните инструменти, за да предходните години гитарата беше, нели, како еден од така поинтересните инструменти. Застапен е фаготот, застапена е обоата, неколку години наназад застапен е и тромбонот. Така да покрај стандардните овие инструменти, значи сепак имаме и новини за кои што има голем интерес. Ние очекуваме ова година приличен број на ученици, бидејќи правиме презентации по основните училишта во градот и надвор од градот од Штип. Имаме многу убави смерови, тоа се конфекцијски и компјутерски оператор, 4-годишно образование, конфекцијски техничар, техничар за обувки, техничар за конфекција и 3-годишно образование реформирано за прв пат беше лани, меѓутоа немавме ученици. Оваа година ми се чини дека сите 5 прелаки ќе бидат исполнети. Условите за запишување на учениците се да имаат завршено основно образование и да не се постари од 17 години. Критериуми за избор на учениците се среден успех на ученикот од 6 до 9 оделение, дипломи од освоени места од меѓународни и републички надпревари и средна вредност од поени добиени за поведение. Пријавувањето и запишувањето на учениците се врши во 2 уписни рока – јунски и августовски, со 2 пријавувања во јунскиот и 1 пријавување во августовскиот рок. Првото пријавување и запишување на учениците во јунскиот уписен рок ќе се реализира утре и задутре, а резултатите од запишувањето и слободните места ќе бидат објавени на 24 јуни. Второто пријавување од јунскиот уписен рок ќе се врши на 29 и 30 јуни, а резултатите од запишувањето и слободните места ќе се објават на 1 јули. Пријавувањето и запишувањето на учениците во августовскиот рок ќе се реализира на 24 август, а резултатите ќе бидат објавени на 25 август. А во средното општинско училиште Ѓошо Викентиев од Кочани има 408 слободни места распоредени по струки. Во нашето училиште има место за сите ученици и оние кои биле скрос одлични од 6 до 9 оделение и ги исполнуваат критериумите да имат вкупно 60 бода, па до оние ученици кои помалку се учило во текот на нивното основно образование и повеќе се склони кон вешти, значи имаме профили со 3-годишно занимање каде што се бара минимум или 30 бода. Ги повикувам, значи, сите ученици претходно да си ги пресметат бодовите. Во сите основни училишта се поделени флаери од нашето училиште, каде точно е дефинирано на кој начин се пресметат бодовите, со цел да не ни се случува како минатата година, кога ученици кои не ги исполнуват критериумот, упорно се запишува профили каде што не ги исполнуват. И
уписите за најмладите се во тек. Детската градинка Бамби од Македонска Каменица подготвена е за прием на нови дечиња. Оваа јавна установа располага со капацитет за прием на 160 дечиња. Детската градинка Бамби од Македонска Каменица е подготвена за прием на нови дечиња. Во тек се уписите за дечињата родени 2010 година за предучилишно воспитување, изјави директорката Весна Јованова. Во тек се уписите во нашата градинка Бамби за дечињата родени 2010 година, па очекуваме околу 75 дечиња родени оваа година, 2010, да бидат запишани во големите групи пред поаѓање во училиште. Во нашата градинка работиме по стандардите на ран детски развој од Министерството за труд и социјална политика. Исто така и сите проекти што ни ги препорачува Министерството ги реализираме. Сега во мај ги завршивме проектот Градот низ детските очи и проектот за Бонтон. Еве од септември имаме најава за нов проект. Тој ќе биде за традиционални игри за дечиња во градинка пред поаѓање во училиште. Во моментов речиси сите градинки од источниот дел на државата имаат листа на чекање, но овој проблем за детската градинка Бамби е надминат. Да, досега немаме листа на чекање, значи сите дечиња што ни подале пријава, поднеле се примени во градинката. Немаме листа на чекање и капацитетот не околу 160 дечиња. Исто така во тек е периодот за дезинфекција на внатрешното уредување во градинката, како и обнова и реконструкција на покривот, се со цел за топол и пријатен дом на најмалите дечиња. Невладината организација Цивита си понатаму продолжува со хуманитарните активности со цел да му се помогне на Иван Стојанов. За 26 јуни од Сдруженијето најавуваат проекција на 2 филма, од кои во едниот можеме да ја видиме штипската актерка Јелена Јованова. Место на проекцијата е мултимедијалниот центар, а цената е 50 динари. Како што беше најавено, се додека не бидат собрани неопходните парични средства за лекувањето на штипјанецот Иван Стојанов во Кина, невладиното Сдружение Цивитас нема да престане со хуманитарните акции. Она што најавуваат во иднина е проекција на 2 краткометражни филма од македонска продукција, кои ќе се прикажуваат во Штип. Филмовите Стравот, во кој улогите ги глумат актерките Јелена Јованова и Винка Саздова, и Штип 1940-1945 партизански одред Гоце Делчев во продукција на студенти при Штипскиот универзитет ќе бидат прикажани во мултимедијалниот центар при економскиот факултет на универзитетот Гоце Делчев. Датумот на проекцијата е 26 јуни со почеток во 19 часот. Цената на билетите, исто како и за се досега, символични 50 денари, кои за некого се малку, но за Иван се од големо значење, рече основачот и председател на Цивитас Мартин Ѓорѓиев. Ѓорѓиев истакна дека идејата за промоција на филмови постои од поодамна, но дека сега е вистинскиот момент за нејзина реализација. Слободан Бачовски е еден од ретките копаничари во Малешевијата кој екзистира од копаничарството. Со копаничарство се занимава веќе 6 години, а освен на локалниот и регионалниот пазар има продадено резби и надвор од Македонија. 52 годишниот беровчанец Слободан Бачовски веќе 6 години живее од резбарство. Љубовта кон копаничарството ја наследил од покојниот учител Голуб Чамовски и тој се од летото во своите вредни раце овие години изработува икони, разни предмети инспирирани од Малешевијата, но изработува и мебел, витрини и столови од ореово дрво. Копаничарството го работам 6 години. Како учител што го наследи копаничарството што почнав да го работам е покојниот Голуб Чамовски. Од него го наследив тоа и почнав да работам, а за секој копаничарство си треба љубов. Да од секоја работа, при секоја работа што треба љубов, треба и кај копаничарството. Ако знаеш да ја работиш, ако имаш љубов према работата, ќе го работиш тој занаат, ако не. И копаничарството се учи само со гледање, али кој има интерес, треба да гледа и се усовршува тоа. И никој од копаничарите не може да каже еве јас го научив занаетот 100%. Занаетот не се учи 100%. Се додека е жив човек се учи. Домот на овој беровчанец е и музеј од длабокорези и импозантни дела. Досега копаничарот Слободан вели дека има продадено околу 90 на своји резби и тоа најмногу на свој терен, но во последно време пазарот го проширува и во соседна Република Бугарија. До сега јас имам продадено 90 резби.
за овие 6 години што работам, 90 резби. Најпоследна сега ја прорадов во Бугарија. Еден човек во селото Струмјани. Таму ја прорадов Вознесение Христово, али голема резба беше, 1,30 на 70. Секоја резба си има своја цена. Од мали па се до поголеми и најголеми. Зависи, пример, тајната вечера од 1000 евра. 800 евра, 700, зависи по големината на иконата што се изработува. Исто така и иконостаси може да се изработуваат се. Тоа е не само физички, него повише психички замор за резбањето. Се гледа, ако се усетиш дека си превише преморен, треба да престанеш. И после од 2-3 сата повторно да се убациш, али зависи. Еве, например, тајната вечера, да речеме, до 1-2 месеца, 3 може да се направи. Посебно, овој виртуоз е задоволен од фактот што за овој занает се уште се интересираат и младите. Имам еден нук. Андреј се вика, малце поработува. Мислам дека ако има љубов и ако сака, може да ја наследи. Копаничарството да го наследи. Тоа се зависи како љубов ќе има и дали може да работи. Тоа се изработува највеќе рачно со глед. Со еден копан, да кажеме, и со едно глед. Секоја икона можем, например, со 1 до 2 глета да се направи. Добар резбач, ако работи од 1 до 2 глета, ќе ја направи. Инаку Слободан Бачовски е еден од стотината копаничари во Македонија, а малкуте во Малешевијата кои успешно го продолжуваат копаничарството, промовирајќи ја македонската духовна култура на овој народ преку своите резби. Стрижењето на овците сточарите го прават поради две причини: да ја соберат волната и да им го олеснат престојот на пасиштата на овците во летните горештини. Бележиме пример на стриг во село во Карбинци. Секоја пролет одгледувачите на овци прават стриг на овците поради две причини: да ја соберат волната и да им го олеснат престојот на пасиштата кога температурите на воздухот ќе станат неподносливи. Оваа операција е посебно значајна и кон неа сточарите се однесуваат со посебно внимание и ритуал. И секоја година мора ова да се заврши? Да, секоја година во ова време, може и порано, зависи до времето. Колку луѓе учествуваат ова? Па зависи, према овците колку ги имаш, да речем, ако се повеќе луѓе, иначе 3-4, 5 души, зависи. Кога обично започнува стрикот? Па мај там 20 мај може да започне да се стриже. Зависи до времето. За колку време една овца може да се суши? Па за 5 минути. Колку килограми волна излегува? Па што до 2 кила, може излезе кило и по 2. Потоа пласман има ли за волна? Има. Ја откупуваат одма. Стрижењето започнува наутро и по правило се завршува истиот ден. За таа цел на помош се викаат роднините и пријателите кои имаат искуство со стрижењето. Според некои непишани норми, еден работник дневно може да остриже од 40 до 50 овци. Дека татко ми беше жив, чувам околу 100 грла. Да. Малку е специфична оваа работа, треба да се внимава. Треба, да не се пресече. Стандардно со овие макази, со овие ножички. Со овие се работам од времето кога ние чуваме овци. Каква е постапката, се врзуваат ножици? Па се врзуваат, некои не ги врзуваат, али по-вака да не бега. Некои може и не ги врзуваат. Така навикнати, ја врзувам ги. По обичај, после добро завршената работа, следува ручек со неизбежното јагнешко. Што ме завршиме работа? Острижеме, измиеме ножици, измиеме у вода, избришеме цаком паком, тоа е домакински. Улики треба и за другата година. После седнеме, кафе, ракивче, пиво, вино, мезе, джигерченца, салатички. Задолжително јагне се коле. Обе тоа е како слава на стоката. Порано овчарите има проблем со волната. Во последно време има организирано откупи за неа. Велат дека од незината продажба барем ќе ги покријат трошоците за работниците кои ќе го обават стрижењето. Пред вестите од светот ви информираме дека календарски денеска во 18 часот и 36 минути на северната земјина полутопка почнува летото. Поради поставеноста на земјата кон сонцето на северната полутопка, денеска е најдолгиот ден во годината, летен солстициум, а на јужната најкраткиот ден. Иако денеска е првиот ден од летото, времето во Македонија е променливо облачно со повремени врнежи од дожд и температури од 17 до 24 степени.
Во Албанија денеска се одржуваат локални избори, прв пат според новата територијална поделба на земјата која ја сочинуваат 61 локални единици. Македонската партија во Албанија на овие избори има еден кандидат за градоначалник, додека за советници има листи во 16 општини. Во близината на градот Калви Резорта северно од Неапол беше откриена џиновска депонија каде што илегално беше фрлено хемиски отпад. Големината на депонијата изнесува околу 30 фудбалски игралишта и во депонијата се закопани вреќи и буриња полни со милиони метри кубни отровен отпад. Бурињата полни со хемиски отпад беа откриени по испарувањето на отпадот на површината. Најмалку 140 лица се уапсени во Братислава по насилствата кои избија после протестот против имигрантите и квотата на Европската Унија за бројот на мигранти кои Словачка треба да ги прими. Илјадници луѓе протестираа вчера во Братислава против имигрантите. Протестот беше организиран од антиисламското движење во Братислава, а учествуваа над 8.000 лица. Перо Антич, првиот македонец во НБА кошаркарската лига, нема да игра за Македонија на престојното европско првенство, кое ќе се одржи во септември. Единствениот македонец во НБА лигата, Перо Антич, за српските медиуми изјавил дека нема да игра за македонската репрезентација на престојното европско првенство. Не, нема да играм. Веќе во години сум и мислам дека ова европско првенство треба да го изиграат момците кои тоа го заслужија, оние кои што го изборија тоа, изјавил Антич. Инаку тој се најде на списокот на селекторот Джикич, објавен вчера, заедно со Илиевски, Чековски, Мекејлеп и Самарџиски, кои исто како и Антич не настапија во квалификациите. Досега на располагање на селекторот Александар Джикич искажаа Владо Илиевски и Предраг Самарџиски. На Евробаскетот 2015 македонските кошаркари ќе бидат во групата С во Загреб, заедно со балканските ривали Хрватска, Словенија и Грција и селекциите на Грузија и Холандија. За Македонија ова представува четврто европско првенство поред по настапите во Полска 2009, Литванија 2011 и Словенија 2013, односно вкупно пето во историјата по првенството во Франција во 1999 година. Европското првенство во Евробаскет го организираат 4 држави – Франција, Германија, Хрватска и Летонија. Овде е крајот на дневникот во 16:30. Следното издание е во 20 часот. До тогаш информирајте се на нашата веб страна kanalplus.mk. Имајте пријатен ден.